Денес сме овде во Струмица како дел од реализација на еден нов проект на Универзитетот Гоце Делчев. Проектот е насловен Бруцош, значи станува збор за информатор за сите бруцоши кои што Универзитетот го прави од оваа година. Сметаме дека ова е едно добро издание за сите студенти на универзитетот и сите средношколци кои што имаат аспирација некогаш да станат студенти, затоа што тука можат да ги најдат сите потребни информации за универзитетот, за градот, за сите наставни центри на УГД, меѓутоа и оние информации кои што се корисни за нивното студентско живеење, не само за студирањето, туку генерално за студентското живеење, во смисла каде би можеле да поминат време за забава, каде би можеле да поминат време за релаксација, кои се најважните места во регионот кои што како студенти би сакале да ги, би требало да ги посетат, кои се местата кај што можат да јадат, да се забавуваат и така натаму. Значи, сметаме дека ова би било едно задолжително списание за сите студенти, сите бруцоши на универзитетот ќе го добијат ова издание, меѓутоа и сите останати кои што се заинтересирани, како што реков, средношколци и оние кои што се тука таа генерација. Значи, вчера беше првиот академски час на Универзитетот Гоце Делчев. Вчера околу 1500 студенти, близу 1500 студенти ја започнаа својата година, својата академска година. Тие бројки се помали од минатата година, меѓутоа, нели, сите знаеме зошто бројката на млади луѓе генерално се намалува, и се намалува бројката и на средношколци, и на основци, а следствено на тоа и на студенти. Оваа бројка е задоволителна за она што универзитетот треба да го одржува како бројка и сметаме дека ова е добар старт за новата учебна година. Се надам дека со оваа бројка уште подобро ќе се работи со студентите, затоа што тие ќе бидат во помали групи. Што се однесува до дисперзираните студии, тие продолжуваат да функционираат и во Струмица и во градовите во кои што има дисперзии, каде тоа нормално е оправдано.